Ке се олеснува казнената политика кај матичните лекари и стоматолозите, опомена наместо казни за технички грешки. 8 договорни казни ке преминат во опомени, 3 се намалуваат, а 2 се бришат. Ова го направивме имајќи во предвид дека е суштински важно да се изменат определени одредби во договорот и да се вметне едукативната функција како прва мерка, односно опомена како првично изречена корективна мерка доколку одредена здравствена установа направи одредена повреда на договорот. Целта на релаксирање на казнената политика и воведување на опомената како прва мерка е од особена важност за зајакнување на партнерските односи со матичните лекари. Лекарите задоволни од измените и од тоа што фондот ги прифатил нивните барања. Мене ми е драго што повеќе од 1500 наши колеги ќе ги почувствуваат бенефициите од овие мерки кои што Фондот за здравствено осигурување во преговор со Лекарската комора и Стоматолошката комора вие ќе ги донесе и ги прифати, ево и пред вас ги изнесуваме. Се надевам дека ќе продолжат преговорите со гинеколозите кои што се инкорпорирани во примарната здравствена заштита и дека и со нив ќе се постигнат значи нови договори кои ќе означуваат олеснување. За прв пат во изминативе 23 години матичните доктори кои што издаваат болувања на сите пациенти ќе можат и они да отидат на болување 270 дена. Тоа е топ информација за целото наше членство. Другата битна информација е да буџетот за препишување на хронична терапија се зголемува од 400 денари на 480 денари. Задоволни сме што од остварените средби, работни средби со представниците на работните групи и раководството на ФЗОМ, конечно фондот најди начин како истите да ги претвори во решенија во една пракса. Новите анекси на договорите се во насока на поддршка на владината политика за релаксирање на казнената политика и за намалување на договорните казни. Истовремено како што информираат од фондот, овие измени ги направија со цел максимално да се олесни секојдневното работење на матичните лекари и стоматолозите.